Филип Т Петровски. Филип Т со точка Петровски. Тука сум, тука, тука, тука. Со наочариве ко Дик Чејни во Афганистан. Нема, брат. Не, у Ирак, у Ирак, извини. Денеска умре, брат. Па да, ме подсети тоа, денеска го гледав Дик Чејни, баш читав малце околу него и Се надевам дека нема биде неговите ангажмани, ама овие ти се баш Дик Чејни цвиќера, брат. Па овие Па не, озбилно ти кажам. Ја морам да ги носам. Ја Па и не би Дик ги Чејни морал да ги носи. Дик Чејни. Морам да носам цвик, што да правам. Знаеш ли со таа цвиќера што барал? Инаку он беше потпретседател на Америка која не признаа под уставно име. Време Да, на Буш, со таа наочара го има барано оружјето за масовно уништување во Ирак. Така се спекулира. И дури ни со цвиќери не успеа Не успеа да го да го најде. најде, да. Да, затоа реков дека се надам дека нема да биде многу топло. Иначе не признаа под уставно име и тоа го голема благодарност. И тоа го испо ти сравме. Па, под уставно име не така е, ние сме призна големи маќери за тоа. 2004. Па колку ни има признаено од постојани членки? Над 130. Не, постојани членки за Совет за безбедност. Три. Русија, Кина и Америка. САД, Да. И кои беа другите? Имавме проблем со Франција и со Британија. Британија. Сега одеднаш овие што не сакаат толку многу британци. Па пошто го сменивме името, затоа не сакаат. Аха, нема проблем. Со старото име не бевме симпатични. Они дури нивното име е Great Britain, значи они сакаат нешто да има пред Everything is great. Да. Ја па све си мислам дека да парираат на Русиве овдека на овие простори, на овие 200-300 квадрата. Со овие аранжмани, да. Да. Па не, затоа што, нели, Русија има секогаш тактика за ширење на нестабилност, посебно на Западен Балкан. И има погодно тло тука. И како што гледате, драматично брзо се развива тоа. Инаку љубовта на британците кон нас. Весна Богоевска вели: и добро вечер, чест и задоволство ми е што